Средното општинско училиште Ристер Истески Ричко уште од почетокот на оваа учебна година е активно вклучено во проектот на УСАИД за меѓуетничка интеграција на младите во образованието. Со тој проект, уште од есента 2018, октомври, ноември, наставници од нашето училиште активно се вклучија во обуки за спроведување на креативни работилници и форум театар, кои што се предвидени како активности со овој проект на УСАИД, кој што во реализација на Македонскиот центар за граѓанско образование се спроведува во повеќе училишта низ државата, меѓу кои и нашето училиште. Потоа, после спроведената обука, наставниците во периодот од јануари, заклучно сега до крајот на мај, организира, спроведува, реализира работилници со учениците од нашето училиште, при што станува збор за формирана работна група од ученици, која согласно називот на проектот за меѓуетничка интеграција на младите во образованието е балансирана во секој поглед и од етнички аспект, и од половата структура, и од социјалната структура, и сите тие млади, заедно со обучените наставници, уште и со помош на артисти, кои активно се вклучија во процесот за да ги подпомагаат овие креативни работилници и самиот така наречен форум театар, работеа во текот на овој период, така да денес веќе имаме можност да го проследиме, да го прославиме нивниот финален труд, нивниот финален производ, во вид на една ваква завршна презентација, при што ќе се представат и со соодветна драматизација, и со соодветни музички точки, и низ сите тие нивни настапи провејува приказната за нашиот град Прилеп, започнувајќи од давнешни историски и митски личности, па понатаму во наредниот период, и затоа целојот овој настан е насловен како Прилеп, град, приказна. Се надевам дека ќе уживате во нивната презентација, дека истата ќе биде успешна и понатаму да се продолжи уште со други вакви активности. Значи, не само да се свати дека учењето е училиштето, часовите, наставата, туку уште повеќе од нашето училиште, учениците и наставниците ги вклучуваме и се активирани и на полно други проекти, каде што можат и други различни активности да реализираат самите ученици, со што веќе стануваат многу побогати и во нивното искуство за учество, споделување на информации, податоци, припремање на проекти, настани, манифестации и за останати други проекти што следат во иднина. Самиот овој проект не завршува сега само тука со оваа манифестација или со крајот на оваа учебна година, продолжува и во наредните 4 години и затоа и самиот овој настан крајот го има како еден таков вид недовршена приказна, во смисол дека и до година и наредните години ќе се продолжи со истото, се со цел младите што повеќе да се сближат меѓусебно, да ги научат тие вредности, да ги ценат меѓусебно, да ги споделуваат и да немаат никакви предрасуди за разноликостите меѓусебно, значи сите заедно да продолжиме за сечие добро, за посветла иднина.